Продължение от минатата неделя. Втор дел за казина. Аз съм спортски коментатор на телевизия Скопие и како одам си играм и по казината. И одам правам некој пренос, мислам да ќе беше у Кутија Шибица у Загреб. 87-8, така нешто. И спијам тогаш нов, убав хотел, хотел Холиди. Тој хотел, у мината да ми се го спомнав, тој требаше да биде, го градеа хрватите во рамките на СФРЖ да биде Holiday Inn, ама никогаш не стана, не знам зашто не се договорија. Квадрати и височина, нешто не се договорија, и остана тој да се биде Holiday, ден денес е Holiday. Ама Holiday имаше едно преубаво казино. Преубаво казино. И се југословенско време сме гледале James Bond филмови, сите James Bondови идат у казино, добиваат така натаму, јас играм и така. И сега што се случува, треба да си одам јас вечерта за Скопје, отев со кола до таму, со возење. Ја направив главната грешка, а тоа е... Не го напунив аутото со гориво. Стај му гориво, па после иди у казино. Не го напунив, бидејќи, нели, кидам у казино и ќе добијам. И влагам у казино. Собата одјавена. Тоа се случува настанот, спортскиот настан попладне околу 4, 5, 6. Два саата настан и не носат со комбето, не развезува Омашич. Омашич беше пораншен кошаркар Миливоја, мисля се викаше, на Цибона. Е многу длакав, цел беше длакав. И после беше организатор на спортска редакција на телевизија Загреб и он со комбето не носи Омашич. Вамо таму ме, кај ти е колата, викам кај хотелот. Ме остава и ја да влезам около, ај викам до казино. Да зеам некоја стотка и да си одам за Скопје. Немав многу пари, ама имав доволно. Не само за гориво, туку и да си вратам и дома пари, да си имам како треба све. Не знам. Импровизирам се, може би да имав 200-300 марки, германски. Солидни пари, као сега да имаш, да кажем, шо знам. 600 евра, 700 евра. И од Загреб да си доеш до Скопје. Значи. Влагам у казиното. Малку ми оди, малку ме враќа, малку ми оди, малку ме враќа. И тоа трае. Саат, два, три, ова, она. И доаѓа еден саат. На вечер, два саат на вечер. И ме исчистуваат комплет. Банка неја. Излагам ноќе, Мерцедес без нафта, јас и до Скопје 850 км. Хотелот не можам веќе да влезам, бидејќи не можам да платам. Значи, немаше да даш Western Union, ова, она, Send Money, ова, Money Gram, ова, она, не постоеше таа работа. Нема кредитни картички, дебитни, уште ништо, уште, све зародиш. А требаше нешто, јас утреден та задолжително да стигнам во Скопје. Што да правам? Среќа, имав добар однос јас со колегите коментатори, некој беа така со дигнати носови, ама еден, тогаш беше уште млад коментатор во телевизија Загреб, се викаше Славко Цвитковиќ. И кај шо идевме Формула 1 да коментираме, он беше еден од тројцата југословенски коментатори кои коментираа Формула 1. А оној беше еден, оној Ковачевиќ, не, добро, и Славко беше еден од нив, тројца. Еден беше Црногорец, еден беше од Сарајево и овој беше од Загреб. Тројца. СК područје, Српско-Хрватско. И
прво кога се гледавме на трки во Формула 1, доста резервиран, после кога ја бидејќи ќе си доев ден два порано, они правеа поише преноси вамо таму, па и тамо ќе долета. Нема што и дај кажи нешто. Кори кога ќе почнам му кажам, устари почнам да им држам лекции на сите, јас имам сведоци за тоа. За жал, најголемиот дел не се веќе живи, да кажеме Ѓоко Шефче од Ѓорче или Манаки од Дебар Мало или Љубо Тозија и така. Сум им држал предавање на... Не верувавик, ова не е за верување. Орце Прст. Предавање. Книгата и викам пиши сада и пишува, но е хвала. Не сум ги задржил, бидејќи јас паскова сум одел некое пливање, па они ми давали и така, но меѓутоа сме направиле многу близок однос, а Формула 1 е тешка за коментирање, да? Пливање гледа мал круг на луѓе, а Формула 1 како сите сакаат нешто, знаеш, да се тркаат и така. Добро, нема везе. И во секој случај имам добар однос со Славко Цветковиќ. И викам единствено, викам дидам. Дедам да займам пари од Славко. Ама еден саат са бајде. Знам дека живее у населба на Јарун, тамо, кај она за веслање што беше за универзијалата. И знам кај живее, ама многу непријатно. И како ќе идеш на човек со саат се? Треба да измислиш нешто. Треба да го излажеш реално се. Не можеш да не го излажеш. Како да му речеш, изгубив у казино пари, дај ми пари, мислам, ќе го гони се. И... Одам ја... Не, среќа тогаш уште Југославија, полиција, све си функционира ова, нема домофони, отвори врата, ќе си отвориш врата, си влагаш. Мирна држава беше тоа. Своедно, фичо сите криминалци у затворбе. И се качувам, ја тамо беше трети, четврти спрат, и звона му еден за... Спијат сите. Па звона, па спијат. Излагам. И... Се слуша вратата. И излага Славко у пижами. Славко, пријателју, како си? Миленко, шта е? Да нисам разбудио, пробудио сина и черку, ден денес ке му ги памтам имињата на сина. Син Хрвоје и черка Лахорка. А они се од Карловац, Карловчани, мој добар бе. Син Хрвоје и черка Лахорка. Како син Хрвоје, како черка Лахорка на скали у еден сеатро? Викам, пријателју, велика несреќа ме задесила. Изгубио сам лисницу, демек. Буџелар, немам пари, о, а она помажи, како знаш, како, јао, Миленко, јао, како ти се то, да и мени се један пот, не знам каде десило, у некој град у Европа. То е најтеже, уѓи, молим те, уѓи, станува жена, о, вака у косата. Да те упознам, ово ми е колега, срамотила си живот, еден и посрата. Ма, очете кафу, очете, фини луѓе ти. Очете ово, не бе, викам, Славко, молим те, не седи, моли, он извади некоја торта. Седи, ово, колико ти е потребно, Славко, викам, да напуним, ово, и да стигнем до куќи. И вика, имам ја и више, ако треба, не треба си, викам, ако земам, пак ја нам указира, не мога како да идам пост. Треба се фрлам у сала. И викам, не знам колко беше тоа, шут динари, југословенски динари, не знам. И човекот избрија, ево ти, ово, викам, послаќу одма преку пошта се праќаше, не, не, следеќи пут кад се видимо, та ќе да ми даш, вамо, таму. Се симнувам еден и пол, два сабајле до колата, викам, будало една, скоте, кретено, се бламираш, кај златен човек со син Хрвоје и черка Лахорка, се бламираш заради коцкарски дугови, како не ти ја сраќа. И така да како си стигнал до Скопје. Ајде, се гледаме следниот понеделник. Чао.